Мислам дека освен Труст, ниедно судење не е во некоја поодмината фаза, нема да има никакви пречки што ќе почнат одново. Ова судење си имаше две признанија на вина кои имаат правосилни одлуки. Вкрстеното испрашување на господинот Џерновски, не само на господинот Џерновски, туку вкрстеното испрашување е специфичен процес кој што не би требало да се повторува уште еднаш заради одговорите по неговото испрашување. И затоа е поцелисходно, убаво оцени и судијата да се одложи сега, затоа што предметот ќе го преземе друг судија. Мислам дека процесите си се движат, ќе си почнат судењата после Нова година и дека нема никаков проблем. Проблеми се условите. Една судница е и околу камерите, нели, имаше исто проблеми. Каде го гледате решението? Решението е во обезбедување на условите од страна на судот, онака како што го предвиделе во Законот за кривична постапка. Се разбира дека тоа оди тешко, меѓутоа, колку што јас имам сознание, е дека судот е веќе во набавка на опрема која што ќе овозможи судење во исто време на повеќе судења. Во овој предмет бомбите ќе се слушаат, така? Да. Во овој предмет? Па, ја знаете и вие самата суштина на овој предмет и како почнува сето тоа и која е бомбата за овој предмет.